Ајварската пиперка и денеска на пазарот во Штип се трошеше како алва. Земјоделците и продавачи уште од вчера вечер почнале со продажбата на пиперката, па денеска предпладне можеше да се забележат празни тезги и продаден пипер. По цена од 30 денари втора класа и 50 денари прва класа се трошеше за подготовка на зимница. Во склоп со продажбата на црвената ајварска пиперка се трошеше и модриот патлиџан. Продавачите задоволни од побарувачката од страна на граѓаните. Јас завршувам веќе за денеска, синоќа продадев, имах се ујде, имам уште 120 вреќи имах модар патлиџан, 50 вреќи имах ајварка, тикви имах 200-300 броја, заврших и за денеска е толку. Тиквата беше 30, две за 50 даваме, ајварската 50 динари прва класа и втора класа 30 динари да даде. Исплатливо е, нема кој да работи само, другаре. Нема работна снага веќе, а ние сме веќе у години и ние ќе откажеме веќе. Младите не работат, младите си излезеа, сите се во странство, си живеат, си устроиле егзистенција на животот и не се враќаат. Земјоделието веќе кај нас у полето слевнаа дивите свињи и тоа што го садиме го јадат веќе. Ете, пченка, мамуруцка, што викате вие, јадат го. Бустан мора да го чуваш и тоа напаѓат на производството, а веќе ние сме у поле и волци слеват веќе, нема кој да работи. Нивите се зашумени, со трева, со се. Нека размислуваат поголемите малку. Абе, берекет версен, шо викат старите. Фала Богу, има, има. Што продавате? Јас продавав пипер ајварски, и ја сега това што остана тука на тезгата. Која цена одат денешните производи? И краставицата 100 динара, патлиџанот 100 динара, модриот 20, 15 парчето. Ајварскиот 60, 50, зависи. За купувачите цените исти како и претходниот петок. Велат, во зависност од примањата се движи купувањето на земјоделски производи. Прашче си земаме, што друго ќе си земеме? Нема, скапо многу. Пипер, патлиџан, модри, зелени, црвени, се најдобро. Има и скапи и ефтини. Спрема примањата средно. Зависи кој како прима. Цените се тие, секој пазар. Према примањето? Па, бригата, патлиџанот тука 90, 80, пиперо 70, тука тие. Ќе се прават ли зимници? Па, кој може да купи, ќе праве, кој не може. А вие ќе правите ли? Па, ќе видиме. Како ќе служи џепо. Па не е скапо. Што купи? Нормално. Пипер, патлиџани, се помалце. А пиперо по која цена? 50, 60 денара. Компиро. За нижење ли е ва или? Па, се се нафаќа, и за нижење, и за пражење, за се. Покрај ајварската пиперка, која денеска најбрзо се потроши на градскиот пазар во Штип, се уште имаше побарувачка за пипер за пржење, домати и краставици, кои се продаваа по цена од 80 до 100 денари за килограм.